па добро утро, згодни луѓе. Значи, неверојатно е како животот понекогаш, нели, знае да оди таму кај што никогаш не сте претпоставувале. Тоа е затоа што, јас барем верувам, затоа што човек може да одлучи да ја гледа чашата до половина полна, да претпоставиме дека имаме чаша со вода и дека таа е до пола наполнета, таа може да биде набљудувана како пола празна или пола полна. Денес имаме на располагање рерна која работи на принцип на топол воздух. Лудило. Револуција во кујнската рерна, фазон на приготвување на храна. Сето она што го подготвувате, па дури и риба, која што најчесто многу лошо мириса и, нели, кога се подготвува, многу е вкусна за јадење, ама мириса и има воздух кој што сакаме да го изигнорираме. Муабетот ми е дека оваа рерна готви без да испушта мириси. Готви највкусно, најслатко и најздраво. Нема масло. Само пилешко, само компирчиња, само клик и само вкус. Дојдете да се занимаваме. Ајде да ги истражиме најновите апарати, машини, уреди кои ни го олеснуваат и готвењето и го подобруваат вкусот на она што, нели, го викаме здрава исхрана, за долго живеење, за повеќе искусување, за живот со насмевка. И како што ви најавив, нормално е дека, нели, обично колеги викаат: „Еве, сега продолжуваме понатаму.“ Не, нема да продолжиме понатаму, туку ќе одиме малце понаваму со Андреј, дојде Андреј наваму, за да ја укинеме работата, тоа колегите кои ќе речат „одиме понатаму“ е многу досадно. Што правиш? Добар. Денес ќе правиме пилешко јајце. Уствари, ја мислам дека сме тешко компетентни, пошто мислам дека не си баш фаца што готви пилешко, не знам што дома, не сум ни ја, но тоа некако, демек, фраери сме, па сакаме да се истакнеме, не, тоа не е фраерски. Новото време вика дека треба се да се знае. И, нели, по новите правила, човек треба да е спремен за се. Ајде се спремиме, ја ти дој ваму. Имаме пилешки крилца, имаме компири. Финтата на оваа машина е дека грее на воздух. Ќе ми дозволиш само секунда да ви покажам, уствари, колку е длабоко или колку, еве, на кратко. Ова е димензијата на се, на тоа што, нели, ви е замислено, го собира внатре. Држ, Андреј, малце микрофонов. Уствари, ако сакате поголема варијанта, односно правите како мисирка. Мисирка ли беше американци и така натаму за Нова година, ово, она, нели, тие се големи. Глеј што се прави, држ. Сакав да кажам, капакот одозгора и, па еве, длабочината е сериозна. Собира се. Тоа ми е муабетов, дека, Андреј, придржи го овој момент, ќе го ставиш, брат, стај го. Дека е толку лесно, правено е да биде едноставно. Ова е замена за рерна. И сега овие точки кои се веќе појавени кај вас, сакам само символично да ви покажам што тоа Андреј ќе носи за спомен за нашата дружба. Овие се за тебе. Четири комада. Тоа значи, го ставаш ова и нема мрсење, здрава, уствари нежна е кон маса и така натаму. Културна варијанта и мислам дека бојата ја погодивме. Покажи на камера. Ако ви се гледаат точки, значи сте во вистинскиот пикник филм. Имајте најубав 1 мај, среќни великденски празници, да сте здрави, живи. Ако станува збор за шопинг, знаете кај сме. Овде, во живо, во сабота, на пладне. Чао. Чао.